изведба на Хамлет од Глоб театарот во преполната Хераклеја. Зоран Предин и Дамир Кукурузович бенд ја подигнаа битолската публика на нозе. Почина модниот дизајнер Зоран Гаревски. Како дел од двегодишната турнеја низ целиот свет, престижниот Глоб театар од Лондон пристигна и во Битола. На изворен шекспировски јазик ја изведао представата Хамлет во режија на Доминик Друмгул и Бил Бакхарст пред битолската публика во античкиот локалитет Хераклеја. Битолчани беа привилегирани што меѓу првите од земјите во регионот имаа можност да го видат еден од најдобрите театри во светот, кој за прв пат гостуваше во Македонија. Интересно за представата е што ликовите на Хамлет и Офелија ги играат по неколку актери. Absolute privilege to be here. It's a beautiful, beautiful setting. With a wonderful backdrop, which is привилегија е да се биде овде, многу е убаво. Местото е совршено за изведба на нашата представа. Задоволство е да се биде дел од соработката на Глоб со Битола. Имавме чест да бидеме домаќини на битолскиот театар со нивната представа Хенри VI и таа соработка продолжи да се одвива. Предизвик да се биде дел од оваа турнеја долго време, но и предизвик да се игра на отворено како на овој прекрасен простор тука. I'm Jennifer Leung, and one of my main roles is Ophelia, which I'll be playing tonight. Една од моите главни улоги е Офелија, која ќе ја играм денеска, меѓутоа толкова ми и некои други. Јас потекнувам од Хонг Конг, но дел сум од Глоб театарот. Навистина е фантастично што имам можност да играм тука и се чувствувам привилегирано. Туку што дојдовме од Скопје, малку прошетавме низ градот и многу ни се допаѓа. Ви благодарам уште еднаш за поканата да гостуваме овде. Соработката со овој реномиран театар започна од гостувањето на битолски театар со Хенри VI во Глоб. Привилегија е да се гостува таму, да се зборува на македонски во центарот на Лондон, истакна уметничкиот директор Благој Мицевски. Па мислам дека нашето учество на таа културна олимпијада што се случи во Лондон беше еден од најзначајните настани воопшто во македонската културна историја. Мислам дека тоа е успех да во центарот на Лондон се говори на македонски, се има две представи пред преполна публика и та одлични критики кои што ја пратат представата Хенри VI трет дел, кој што се уште има долг живот. Мислам точно таа тоа учество во Глоб нас не стави на мапата на други фестивали. Таа представа беше поканета во Америка, па сега е на гостување во Кина во октомври. И мислам дека кога човек доаѓа во такво друштво во прва лига на театри од цел свет, дека тоа постоја една мрежа која што функционира и понатаму. Чувството од гостувањето во Глоб е неверојатно. Тие го негуваат традиционалниот пристап при правењето на представи. За гостувањето во Битола и играњето на Хамлет во Хераклеја, идејата се родила уште откако нивниот продуцент за прв пат го посетил нашиот град. Глоб театарот е некако затворен, меѓутоа се игра на отворено. Вие кога сте таму го имате чувството дека играте на отворено, во смисла се слуша шум од надвор, се гледате авиони. Тие негуваат традиционален пристап кон правењето на представите. Мислам, шијат костими рачно, нема рефлектори, нема озвучување. Значи, кога има светло, обезбедува една денска светлина, во смисла што повеќе да личи на она како оригинално се творело кога творел и пишувал и самиот Шекспир. Инсистираат да играат во Хераклеја уште при првото доаѓање на продуцентот Том, значи кој што на неколку пати беше во Битола и минатата година на Шекспир фестивалот беше воодушевен од локацијата. И тоа веднаш се најде на мапата на нивната турнеја по светот, беше објавено на нивниот сайт. Мислам дека сите уште тогаш известувавте дека ова гостување ќе се случи и драго ми е дека тоа навистина имаме можност сега да ги видиме и да ги чуеме. Гостите од Глоб ги пречекаа битолските актери кои беа дел од гостувањето во Лондон токму со Хенри VI. Па мислам дека возбудата е подеднакво голема. Едниот момент во Лондон од позиција на Битола и Македонија беше за прв пат македонскиот збор на Шекспировата сцена, а сега за прв пат Шекспир и Шекспировиот Глоб во Хераклеја. Мислам еден антички локалитет што единствено по својата вредност можам да го споредам во овој момент со токму тој Шекспиров Глоб. Мотото на Глоб е дека светот и театарот се едно и затоа познатиот британски театар започна двегодишна турнеја за гостување во секоја земја во светот. Таа почна на 26 април годинава, на 450 годишнината од раѓањето на Шекспир, а треба да заврши на 23 април 2016, кога ќе бидат одбележани 400 години од смртта на славниот драматург.
Театарот Глоб пред две години беше домакин на културната олимпијада со над 600 учесници, на која 37 театри од светот на свој јазик изведоа по едно од 37-те дела на светскиот драматург и поет. Меѓу нив беше и битолскиот театар, кој во Глоб на македонски јазик го изведе третиот дел од Хенри VI во режија на Джон Блондел од Соединетите Американски држави. Битолската публика имаше ретка можност да ужива во концертот на реномираните Зоран Предин и Дамир Кукурузович бенд во Центарот за култура. Предин е пејач, композитор, текстописец и кантавтор, најпознат како фронтмен на групата Лачни Франц, која што ја формираше во 1979 година, една од најзначајните и најуспешните во некогашна Југославија. Во својата богата кариера има објавено 34 албуми од различни музички жанрови, компонирал музика за театар, филм и ТВ серии. Дамир е еден од најдобрите европски джипси джез гитаристи, а воедно и голем негувач на богатото музичко наследство на Джанго Рајнхард. Ние имамо пријатели во Битоли и у Скопју, и у Прилепу. Па сам онда... Ние имаме многу пријатели во Битола, Скопје, Прилеп. Па откако ја добивме поканата за гостување во Скопје, договоривме настапи во другите градови со цел да го разбудиме интересот на публиката за нашата музика, за Gypsy Swing, така што презентираме нова програма направена да ја подигне публиката на ноза. Инаку заедно соработуваме од моментот кога јас бев гостин во Дамировиот клуб во Сисак и кога Дамир ги преслуша моите композиции. Ние дојдовме на идеја за заедничка соработка. Па, ми, значи, свирамо глазбу французких рома. Ние ја изведуваме музиката на француски роми. Јас ја сакам таа музика, бидејќи е искрена, неоптеретена со хармонски линии и се прави со голема слобода. За Битола одлучивме да изведеме некои наши препознатливи стандарди, стандарди на Рајнхард и некои композиции на Предин. Зоран и Дамир создадоа исклучително возбудлива концертна програма, што опфаќаше неколку заеднички авторски композиции, потоа Gypsy Swing стандарди, како и пресек на најголемите хитови на Предин. Пред Битола, Предин и Кукурузович бенд настапуваа на Офест во Скопје. Концертот беше организиран во соработка на Центарот за култура Битола со МКЦ Битола и Порта Джез. Тајни сужен вашега погуба, чакам на зелено луч. На страстна ритем брез разума. Драге даме, спит сам с вами, ветеран из оконске полице. Омара је мој други дом, скрит мед свило и лисице. Модниот дизајнер, битолчанецот Зоран Гаревски, ја изгуби битката со тешката болест. Почина на 43 годишна возраст во Љубљана. Тој стана етаблирано име во модната сфера во Словенија. Во текот на студиите на Факултетот за природни науки, Зоран работел на различни места, па со запознавањето со различни профили на луѓе и работејќи на различни проекти, полека започнува да го трасира патот кон словенечката модна сцена. Повеќе од две децении живееше и успешно работеше во Љубљана, каде што важеше за еден од најкреативните и најдобри дизајнери во Словенија. Своевремено работеше за Рашица и Мура, облекуваше видни личности од тамошната јавна сцена, работеше како костумограф и стилист. Во 2002 година тој го основаше брендот Гаревски и својата колекција ја презентираше во Париз. Неговите колеги и уметници пред извесен период организираа хуманитарна модна ревија за помош на Гаревски, на која беа собрани над 10.000 евра, а според негова желба беа наменети за домот во кој што престојуваше. На истата 34 дизајнери се представија со уникатни модели под слоганот «Некогаш, негде». Прерано згаснатиот живот на Зоран допринесе голем број колеги да го споделат своето искуство со него, зборувајќи исклучително во суперлатив. Неговата последна ревија беше представена годинава на Љубљанската модна недела со колекцијата наречена «Фатени».